Бог да ги прости, Царство Небесно да им додели. Браќа и сестри, Илинден, колку што е празник на кој што треба да се радува секој еден македонец, толку и празник на кој што секој еден македонец треба и да тажи и да жали. Еве поминале 100 и кусуро години и ние се уште се бориме за истата работа како и пред 100 години, како и пред 200 години, како и пред 500 или 600 години. Се менувале и турците, и овие, и оние, а желбата на македонецот секогаш била една. Да биде македонец и да живее во својата татковина Македонија. Во 1903 година нашите предходници, нашите дедовци, прадедовци, прабаби, кога се решиле на чекорот да го земат учеството свое во Илинденското востание, знаеле дека нема да се вратат. Цапари, со кои вие толку се гордеете, имате право да се гордеете, оти според податоците до кои што и други дошле, и јас сум дошол, целата работа, да речам, востанието, или како што вели народната песна, бојот започнува од тука. На почетокот, значи, на 1903 година, од 2 до 7 мај, се одржува Смилевскиот конгрес, така наречен, на кој што требало да се донесе одлука дали ќе има востание или нема да има. Со тоа требало да се потврди одлуката од Солунскиот конгрес или да се отфрли. Започнало заседанието во Смилево со силно обезбедување од комитите по сите соседни села, кои што внимавале будно на сите тие големи војводи кои што биле собрани на тој конгрес, како што се зголемувал бројот на денови на конгресот, така се зголемувал бројот и на присутни делегати. Некои податоци велат дека преку 50 делегати имало. Се одлучувало за да или за не. Клучните моменти што се случиле, кои натежнале на вагата за да дојде до Илинденското востание, за да се донесе таква една одлука, биле најнапред Солунските атентати, потоа војводата Лука Геров ја донесува страшната вест дека Гоце Делчев е убиен. И на сето тоа се надоврзува Ѓурѓовденскиот масакр од 6. мај 1903 година, кој што започнува во Битола и продолжува тука во Цапари. Кога турците убиваат 13 души кои што транспортирале оружје за потребите на револуционерната организација. И така и започнува, пред да почне, започнува востанието тука во Цапари, затоа што тука се одригува и првата борба. Оној кој што бил во Смилево, кој што фрлил од поглед од Смилево наваму, на кај Пелистер, ќе види дека од конаците од озгора од манастирот Свети Петар се гледа Цапари. Не знам дали тогаш војводите и другите делегати кои што биле присутни на Смилевскиот конгрес можеле да видат со голо око што се случува, ама грмежите од пушките и огнот сигурно надалеку се слушнало. И тоа била таа последната капка, која што го натерала војводата Пандо Кљашев да кажи дека нема повеќе што да разговараме дали ќе има или ќе нема востание. Оти востание мора да има. И оние познати зборови на Даме Груев: подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. Тоа била вистината за македонецот. Податоците за Цапари конкретно велат
дека заедно со Ѓавато и Смилево биле најподготвените села за Илинденското востание. До тогашната диаспора, до тогашните печалбари, уште во 1902 година бил испратен абер да се приберат навреме дома и да земат учество во востанието. И сите без исклучок со тешко спечалените пари прво купувале оружје, а потоа се вратиле назад, знаејќи дека од таа борба најверојатно нема живи да излезат. Ама идеалот и слободата на татковината е света работа, за која што никој од нив не жалел да загине. И да биде уште постражно, тогаш кога навалил турскиот аскер со сета сила да го задуши востанието, кога од другите тогашни санџаци, од Косово и од не знам каде довлечкале војска, илјадници војници, кога востаниците знаеле веќе дека еден ден и то ќе дојде, и крајот ќе дојде. Она што го поварале тие од нивните тогашни свештеници било на животи да им отслужат опело, оти не се знаело кој од нив каде ќе ги остави коските, каде ќе ја пролее крвта своја. Цапарци имале официјално 126 востаници. Официјално. Од нив 97 никогаш не се вратиле повеќе дома. Ги дестале своите животи за Македонија. И не само тие, и предходно, првиот податок, ние сме слушнале за Сирма војвода, за ова, за она. Првата ајдутка која што се споменува во македонската историја е цапарчанката Кира, која што заедно со нејзиниот брат Јоле биле во едуцката дружина на војводата Петре. И интересно е дека овој податок се однесува на 17 век, значи некаде 1640 година. Датира тој податок. Значи тој дух на непокор, тој дух на желба да се бори некој за својот народ и за својата татковина, тука постоел и вирел секогаш. За она што ни се случува пак сега, во денешно време, кога цинично и со подсмев некој ни се извинува, оти не нарекол северно македонци, самите го слушнавте тоа денес, боли и не сакам да зборувам. Оти не вреди да се зборува повеќе. Понижени сме до крај. Ниеден збор не може повеќе тоа понижување нити да го збриши, нити болката да ја отстрани. Ама да сме живи и здрави. Поминале многу работи врз плеќите на македонецот. Многу крв била пролеана во оваа Македонија, па да се надеваме дека и сите овие работи еден ден ќе останат за нас. Ако не ние, ако не нашите деца, еден ден нашите внуци пак ќе можат да се нарекуваат слободно македонци, без меѓутоа при тоа да се колат меѓу себе македонците, убедувајќи го некого дека е нешто што не е. Бидете живи и здрави, ви благодарам што дојдовте денес, носете мир во вашите дома.